Педијатарката Кели Фрадин од Харвард истакнува дека јајцата се една од најздравите и најприфатливите намирници за деца, дури и за оние што се пребирливи во исхраната. Таа објаснува дека јајцата се богати со висококвалитетни протеини, витамини и минерали, што ги прави идеални за раст и развој на децата. Јајцата содржат нутриенти како што се витамин B12, железо и холин, кои се важни за развојот на мозокот и нервниот систем. Дополнително, тие се лесни за подготовка и можат да се комбинираат во различни оброци, што ги прави привлечни за децата. Фрадин нагласува дека воведувањето на јајца во исхраната на децата може да помогне во развивање на здрави навики во исхраната и да го намали ризикот од недостаток на важни нутриенти. Таа препорачува родителите да бидат креативни во подготовката на оброците со јајца, за да ги направат поинтересни за децата. Со оглед на нивната нутритивна вредност и прифатливост, јајцата се препорачуваат како редовен дел од детската исхрана, особено за оние деца кои се пребирливи и имаат ограничен избор на храна. Овој десерт без печење е вистинска чоколадна сензација, совршена за љубителите на темно, бело и млечно чоколадо. Со додаток на крем Нутела и печени лешници, ќе добиете богата, кремаста структура што се топи во уста. Потребни ви се три вида чоколадо, малку трпение и силиконски калап, и ќе имате совршен десерт за гости или за уживање дома. Се почнува со премачкување на калап со растопено темно чоколадо, кое потоа се стегнува во замрзнувач. Во меѓувреме, се подготвува фил со растопено бело и млечно чоколадо, Нутела и печени лешници. Овој крем се истура врз чоколадната основа, се измазнува и повторно се става да се стегне. Завршниот слој од темно чоколадо го затвора десертот. По финалното ладење, се сече и се сервира, вистински хит меѓу чоколадните десерти.